Само да застанам до еден автомобил и ги морам колото цел ден да не јадам и да си го изгубам денот со него. Голем дел од нашата историја на автомобилизмот заврши во отпад под преса. Не е вносна ова, нема профит, сите ме прашуваат колку пари си дал, колку пари сега да го продадеш ова ќе земиш, сите претвараат се во пари, материјално. Така интересно е, така се научишме, може би со распадот во Југославија, много е убаво ако продаваш туѓи работи и си ги земаш парите. Така да сите си прават калкулации колку пари би зеле кога би го продале ова сето. Јас ниту сум сметал колку сум дал, ниту колку би зедал. Единствена цел ми е ова да остане траен, белег. Купно автомобили се 108, мотоцикли 61, една јадрилица дрвена конструкција Делфин во Вршец, правена 60-те години. Бундуждел кој што дека кај тебе го замерува тенкот, што го барав од нашата арама да биде како експонат еден Т-55 во криво, да не го свечат и требаше да биде експонат во оваа збирка. Арно, ама, ете тоа закон ти не може. Планирав до, прво планирав десетина, потоа планирав до 50-60, па до 101 реков ќе водам. И веќе наидувам на отпор во фамилијата и просто од веќе ми е ограничен. Голема желба ми е бар да овие што ги имам до сега купено да бидат под суво. Бар на стрешниците им направам, затоа што временските услови ги уништуваат неповоротно и потоа нема да има основа за реставрација. Освен тоа, бев изложен на неколку кражби. Така да ми го крадува 52 ладњака, аванси, латернатори, агрегат за струја и така натаму. Неколку хиляди евра бев оштетен и сега тешко ви ќе ги најдам тие делови. И затоа направив една соба и веќе 8 години после кражбата сум нон-стоп тука. Ова не е единственото моје хоби. Јас се занимав од 80-та година точно. Направив народна техника во Неготино. До 2020-та година сите секции, најголем број секции од народна техника, радиоматерство, кинотехника, фото, моделарските секции, таму инвестирав. Купував радиостаници да си направам свој ППС, антени, полав за телеграфија, полав за класи, аматерски, па го завршив факултетот, па се работив како наставник, учител, професор во гимназија. Биологија ми беше стуката, што кулминираше со пензионирањето, кога мојот последен клас што го водев на денот на пензионирањето и на разделбата ми подарија кутија, прокутивче, прокутивче, прокучеви. Мисля некоја шега е, а тие најдва една стара сипана буба. Ме погодија во срце, ми ја подарија. Јас ја реставрирав, купив мотор. Ја направив и тоа беше во декември, во мај месец она беше спремна и на матурска бев со неа на мојот клас. Тоа беше импресивно и за мене беше трогателно, ама моментот останува во животот. Тоа ќе остави траги, мислам, длабоко во моето срце. Имам посетители, доаѓаат и од странство,
Восхитени се, дори не веруваат дека ние сме имали ваков возен парк. Двајца австрийци дојдоа со мотоцикли и не веруваа дека вие бевте социализам. Од каде вакви автомобили ти си ги увезли од Германија? Не може да го убедам дека ова е возниот парк на Република Македонија. Двајцпет години главни коментари ми беа да каде продаја во Ајджубре, купи си една кола, салам и вози се ко човек. Мене ова ме импресионираше и до сега издржав, па уша колку ќе одам. Натаму оставам, имам синови, оставам наследство на нив, тие некако продолжат делото, ако успеат да ги одржуваат, да реставрираат уште еден дел, да се направи хала, за која што имам веќе проект пратени комунали, добив и понуда околу 45.000 евра за 40 автомобили и мотоцикли, што ќе биде атракција за државата, за градот. Арно, ама, оставам три точки понатаму, и едако конкурирам 6 години во Министерството за култура за минимални 150-200.000 денари за да го направам овој објект за инсталација, за малтерисување, за поставката да ја спремам. Ме обиваат упорно. Ако успеам уште нешто, желбам и авион да го вратам имиджот на неготинот за Ил 14. Желбам многу можности малку и сонот го остварувам до можности до кои што ми дозволува и возраста и мојата материјална основа.